Денеска православната црква ги празнува светиот маченик Јакинт и преподобниот Александар. Светиот маченик Јакинт, младо момче, дворјанин на царот Трајан и таен христијанин. Еднаш кога царот Трајан со своите дворјани свечено принесувал жртва на идолите, Јакинт изостанал од оваа нечиста свеченост. Затоа бил оптужен и пред царот на суд изведен. Царот го советувал да се одрече од Христа и да принесе жртви на идолите. Но Јакинт останал тврд како дијамант и му рекол на царот: Јас сум христијанин и го почитувам Христа. Нему му се поклонувам и нему му принесувам жива жртва самиот себе. Претепан, поплукан, исечен, овој свет маченик бил фрлен во темница. По царска наредба ништо не му давале за јадење, освен жртвоприносите идолски. Но Јакин тоа не сакал да го јаде и по 8 дни умрел во затворот. Стражарите во затворот виделе 2 светли ангели во затворот. Еден го покривал телото на маченикот со својата светла облека, а другиот полагал најубав венец на неговата глава. И целиот затвор бил осветлен и намирисан. Младиот Јакин чесно пострадал и се овенчал со слава во 108-та година. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, Господи, Господи, помилуј,
Преподобниот Александар. Роден во Азија, образован во Цариград и по завршувањето на училиштето и се оддал на војната служба и постанал офицер. Читајќи го Светото писмо, дошол до зборовите Христови: ако сакаш да бидеш совршен, оди, продај го имотот свој и раздели го на сиромаси и ќе имаш скровиште на небото, па дојди врви по мене. Овие зборови толку влијаеле на него, па веднаш продал се што имал, го разделил и се оддалечил во пустината. По долги подвизи и трудови за очистување на самиот себе, го востановил манастирот на оние кои што не спијат, со посебен устав. Според тој устав, богослужението се вршело непрестајно дење и ноќе во неговиот манастир. Браќата биле поделени во 24 смени. Секоја смена го знаела својот час во денот или ноќта и одела во црквата да го продолжи читањето и пеењето на претходната смена. Патувал многу без ништо и нигде во источните земји ги просветувал луѓето со верата Христова, се препирал со еретиците, правел чуда со благодата Божја. Остарел служејќи му на Господа Христа и најпосле го завршил својот земен живот во Цариград во 430 година, каде што неговите мошти пројавувале чудотворна моќ и слава, со која Бог ги прославува своите свети слуги. Достойно est Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују и Матер Бога нашего, честне